Почитувани учесници и гости, почитувани сограѓани, љубители на книгата, почитувани дами и господа. Ми претставува задоволство што сум дел од отварањето на оваа сајамска манифестација, посветена на поклониците на добрата литература, и што можам да ве поздравам од името на градоначалникот на општина Струмица, господин Коста Јаневски, како и од името на Советот на општина Струмица. Треба сите да не радува што овој сајам на книгата под отворено небо по трет пат се случува на плоштадот во нашиот град, а за чија организација и реализација стојат Младинскиот совет на Струмица, Академијата АБЦ, локалната установа библиотека Благој Јанков Вучетов и Сим Компани од Струмица, а и овој пат со поддршка на општина Струмица. Книгата е таа која на луѓето им ги отвара сите можни хоризонти и не прави да бидеме побогати. И тоа воопшто не е фраза, туку апсолутна вистина. Не постои ниту едно материјално богатство што може да биде поголемо од духовното богатство кое ни го нуди книгата. Колку повеќе се дружиме со книгата, толку повеќе сме подобри, почовечни и со повеќе сознанија за светот во кој живееме. Токму поради сево ова, би сакал мотото на овој сајам, кој гласи: „Ајде да читаме“, да допре до што поголем број на наши сограѓани и на тој начин што поголем број од изложените наслови да се најдат во нивните раце и домашните библиотеки. Со верба дека ќе бидеме токму така, ја поздравувам манифестацијата со желба дека ќе опстојува уште многу, многу години. Ви благодарам.